Годинава се навршуваат 10 години откако училиштето Лазар Танев во Скопје за прв пат воведе училишна градина. Но за жал, од тогаш па се до денес само десетина училишта на ниво на држава го следат овој пример. Од Slow Food Македонија вела дека имаат разработено цела програма за изборниот предмет градинарство. Како таа би се одвивала, но за сега некако сето тоа тешко оди. Надлежните во образовните институции и од директорите, па и од вработените може да се каже, не е сватена суштината на овој проект. Овој проект би немал значење ако помине само како една фаза, да се види сме направиле нешто и да не продолжи да се реализира. Целта на овој проект е тој да биде во континуитет. Од Slow Food Македонија потенцира дека со овие градини, децата имаат повеќе бенефити, развивање на тимскиот дух, едукација, како и следење на светските трендови како сами да си произведуваме здрава храна. Кога учениците ќе ја произведат таа храна, од семка до готов продукт, тоа за нив е посебно драго и во моментот кога ќе ја вкусат таа храна, знаат дека тие ја одгледале од самиот почеток па до финалниот дел кога ја консумираат таа храна. Здравата храна во овој дел е многу важна за учениците, да ја сакаат храната, да се запознаат. Голем дел на учениците и не консумираат здрава храна. Многу предмети кои веќе постојат во образованието можат да се интегрираат преку училишната градина. Што значи училишната градина од една производствена парцела станува училница на отворено. По математика и физика можат да се совладаат мерењата, можат да се видат природните појави, може да се види развојот на едно растение и неговите органи, да речеме по предметот биологија. Да се зададат теми за ликовно, литературно, музичко творештво. 4 основни училишта од Прилеп веќе се влезени во проектот на Slow Food Македонија за изградба на вакви градини. Но во моментов за тоа пари не издвојуваат ниту општината, ниту државата. Па средства се бараат и од други донатори. Да ги повикам сите обществено одговорни компании кои што сакаат да ни помогне да си ја направиме нашата училишна градина, исто така и родителите. Не мора да значи дека тоа мора финансиски да биде помош. Ние можеме на различни нивоа да добиваме помош, тоа е материјали за работа на училишната градина, хумус, семења и така натаму, и сето она кое што ние можеме да го вклопиме во таа училишна градина. Инаку предметот градинарство е изборен предмет од предизвесен период и неговото имплементирање би се развило токму преку ваквите училишни градини.